Шокантни слики од новородени кутриња оставени во кеси, кутии и контејнери низ улиците низ Штип во последниот период ја потресуваат јавноста. Овие беспомошни животни, често уште со затворени очи, се фрлаат веднаш по раѓање, без мајка, без храна, без шанси за живот. За ваквите случаи револтирано реагираат штипјани пред камерите на нашата телевизија, истакнувајќи дека ова не е само кршење на хуманоста, туку е и голем злостор. Тоа е незгодна ситуација, стварно не чине од многу гледни аспект. Без едно гледање добро ќе поцркат. Нечовечки е ако го животинчето оставиш на, и човек, ако се остави на милост и немилост, оде у пропаст. Душа е, секоја душа е душа. Или чувај куче, животинче или не. Тоа е. Е, како нема да умре, нема да умре. Ја, тие што и чува треба да платат казни големи. Е, па е душичка, ама казни големи. Нека и фанат, нека и казнат. Како родил си, фрле го. Кај нас у Македонија многу работи има нехумани. Воопшто не е хумано. Како животно, како се тоа, да, да. Може да збориме цел ден. Ја имам свои у Австрија, у Виена, вика да те мерак да живееш. Не е хумано. Па ако нема што да јаде, ќе умре, што ќе ги дое? Нема што да ги дое. Нема, мали се дека. И тоа. Сцените кои ги гледаат штипјани од напуштените новородени кутриња не ги остава рамнодушни. Велат дека се неопходни ригорозни мерки. Бараат секој сторител да биде лоциран и кривично да одговара. Да се преземе и казната не е мерило дефинитивно, но треба да има. Треба, ако се пронајде и усмере кој е тај непријател стварно на животинчињата. Тоа е. Има кај нас, јас сум од Балканска, па таму колку сакаш кучиња стават. Со се кутриња, кучки. Од Државниот инспекторат за животна средина велат дека се запознаети со зголемениот број на случаи на напуштени новородени кучиња и најавуваат засилени контроли, особено во урбаните и приградските подрачја, каде проблемот е наизразен. Апелираат до граѓаните да пријавуваат веднаш штом забележат вакви злочини.